Угарчиња. Стигнахме вака така и во третото полувреме од нашите звезди и приказни, каде Пингви и денеска повторно дојде не изненади, станал многу голем кавалер, многу голем джентлмен и приредува изненатувања. Знаеш дека ќе те кажувам кај стигнам колку си ти еден супер-супер пингвин и супер-супер другар. Ние често пати со овие мој принцези зборувавме за другарството, за бонтонот, за убавите навики, за се тоа, дури често и раскажувавме приказни. Е, сега тебе нема да те терам многу да раскажуваш приказни, бидејќи не знам дали пингвините раскажуваат. Пингвините раскажуваат приказни? Не раскажуваат. А што прават пингвините? Најчесто си пееме, а да ти кажам, ја научи поточиња очиња. Поточиња очиња ја научи? Да. Лили, колку лово, ама чекай, ќе ја пееме заедно со пингвин. Анжела, може? Само предходно да те прашам уште нешто. Кажи ми, ти вака пингви, кога легнуваш на вечер да спиеш, си ставаш пижами, облекуваш, миеш заби? Да, па така. Да? Редовно го правиш тоа како што го прават овие трите принцези, да? Да. И како сега кажи ми... Да, бе, тој има заби. А кажи ми, одат ли пингвините на плажа, се бањаат? Се бањаат, редовно, да. Да, пливаш? Да. Знаеш да пливаш? Знам. А гума, имаш ли гума? Не ми треба. Не ти треба не. Гума? Па ти си научил да пливаш сигурно. И не ти е вака многу топло, бидејќи твоево природно крзно е многу... Многу топло и незгодно за лично. Не, супер ми е мене вака, ај цел ден можам вака. А вие пингвините се бањате во ладни мориња? Или колко е смесен овај пингви, значи смешки живие, нели јованце? Анджела, така? Ова е многу смешен, ама многу добар пингвин да пукне. Епа ние, јас се мислев дека ќе биде и можност вака да те земеме со нас на море, ама па ние на морето на кое ќе одиме, па не е многу ладно, знаеш. А јас на пингвините ви треба ладно море, нели? Ке се договориме некогаш на базен ќе одиме. Е, супер, на некој грч ладен базен, да. И овие наши принцези ќе те гледаат и ти ќе им ги покажуваш сите пингвински вештини, баши? Баши. Супер. Е, сега можеме ли принцези ние заедно да ја испееме поточиња очиња наместо приказка во овој дел од звезди и приказни, да си ја испееме поточиња очиња, една од најомилените песнички на сите дечиња. Дали можеме, Матеа? Да? Да. Суперишка! Значи, може вака. 3, 4. Од ногу избочиња. Trčáš po točiňa, brža tým pejaš, vesela se smejaš. Od nogu iz borčiňa, trčáš po točiňa, brža tým pejaš, veselo se smejaš. Po točiňa, očiňa, reka da napravime, to krena si račiňa, da ja pozdravime. Поточиња, очиња, река да направиме, со крена си рачиња, да ја поздравиме, да ја поздравиме.